Еве го со топката, Филип Најдовски го бара напред Битанг. И да видиме сега ситуација од која може да биде опасна по голот на Гачевски, меѓутоа на место од браната на Вардар. Борха. Вардар едноставно со фудбалски речни кажано дете на Вардар. Степановиќ ја развиваше во Финска и сега е во редовите на Вардар Битанг. Данијел Божиновски. Борха. Херера. Битанг ја краде топката. Најдовски. Неделковиќ. Неделковиќ. Шарковски. Греши. Благоја со број 22 и Тодор Тодоровски со број 30 кај Вардар. Битанг. Петковски. Идејата беше да префрли топката на спротивната страна, ништо од тоа, но ПФ краде топка, еве сега можно за Работнички и Новак. Битанг се отвори десно, добива топка Битанг, но Борха е тука. Битанг. Брдаровски. Таму Борха, како да не знае со кого да комбинира. Херера. Напред го има Шарковски. Топката стигнува до Брдаровски. Битанг. Јуфо, Битанг. Добро комбинираат Вардарци. Сега топка кон Макси Максимов. Голема шанса. Брани Борси Максимов. Спор Максимов. Битанг. Најдовски, втор пат, вака, греш. Мицески, Јуфо. И сега Барсегјан, Барсегјан, 1-0 за Вардар. Мајсторија на Барсегјан, 29-та минута, 1-0 за Вардар. Најдовски. Брдаровски се отвара десно, Битанг. Најдовски одново, Битанг против Херера. Во бара Максимов, Максимов и прави прекршок во напад Максимов. Петковски, многу пргав играч Петковски, еве сега добра топка беше тоа за Неделковиќ, тој не се снајде и тргнува Вардар во контра. Битанг го бараше Максимов, непрецизно патена са преку контри за да го загрози Данијел Божиновски. И Барсегјан стрелец единствениот погодок до сега. И сега Херера изфрла во аут пред Битанг. Стојменовски пред малку. ПФ, Шарковски. Добра контрола. ПФ. Херера. Степановиќ. Убав центар шут. Манев со глава, највисок таму, па Битанг, Јуфо, Брдаровски, Брли. Вечерва на овој меч и затоа е заменет. Погледате Битанг со број 5. Барсегјан го бара Битанг, десно добива топка Битанг, добра контрола Битанг, Брдаровски. Убав центар шут и сега не беше Гачевски. Борха пред Макси Максимов, Степановиќ. Најсигурен е работ. Добро поставен во одбраната, за сега ги покрива сите делови од теренот, каде што се обидува Работнички да... Најдовски.
Bitang. Pf bodo. Topka za brzi od Bitang. Bitang, dobar center šut, no prerano trgna tamo Maksim Maksimov. Топка кон Неделькович и одново денес одлични од Евгений Новак. Битанг. Аут за Вардар, вели главниот. Брдаровски. Битанг. Добар техничар е, уме фино да исконтролира. Најдовски упорен е, го издржава притисок. Битанг. Барсегиан. Барсегиан, еве простор да шутира. Барсегиан, Божиновски проблем и Лира. Битанг. Брдаровски против Вардар. Битанг во дуел со Херера, овој прави прекршок. Ботнички стрчуваат на 30 и повеќе метри од својот гол во линија четворица во одбраната за да ги потиснат противничките играчи. Петковски. Со број 24 фазлију во игра. Еве сега шанса за Вардар, 2-0. Вардаровски. Која ќе дојде до лидерската позиција на табелата. Битанг. Нема некој сериозен ритам овој меч, доста се тактизира од двете страни сезонава. Ќе видиме дали ќе остане на еден или ќе продолжи да погодува фудбалерот Работнички тука на средината. Херера пресече во борба со Битанг. Херера одеше да добие прекршок, почувствува дека Битанг ќе влезе агресивно во овој дуел, сега и малку неспортски се однесува фудбалерот на Вардар. Камерунецот Кларенс Джуниор Битанг. Го видовте новлезениот Поп Златанов и сега Лира се обидува да стигне, побрз се Божиновски, многу. Поп Златанов за момент, Битанг. Со влегувањето на Поп Златанов, Битанг отиде на средината и сега прави прекршок, еве можно за Работничкиот прекин. Блиску се домашните до голот на противникот и голманот Филип Гачевски. Петото коло, Степанович се реши да шутира и го погоди само Поп Златанов. Има остоја Степанович, нормално мора да има контакт со топката капитенот на Работнички. Степанович. Брдаровски, Битанг, Поп Златанов, Битанг, Најдовски, на... и тоа против Работнички во Скопското дерби. Битанг. Брдаровски, Брдар, Херера, ПФ, по ПЕСУ, Петар Петковски. Нешто помалку 2 минути до крајот на надпреварот. Во песу не успева да пројде, сега грешат и Бардарци, Филип Најдовски. Брдаровски, Борха, во песу. Филип Најдовски.